Се наоѓаме во куќата на претепаните момчиња кои што пред два дена беа во Велес во базенот Снупи. Ке сакате ли да ни кажете што точно се случи? Беше све во најдобар ред. Све додека, значи, едно мало дете, тоа малолетно дете скокнал, значи, од место вода, од место, значи, не трчање, со трчање не скокал, од место, значи, застанал пред базенот и скокнал вода. Меѓутоа, после минута, да речеме, свирнал спасителот, го извади од базенот и на некоректен начин се понашал некако, што се викал, да, што се вика на некултурно. Затоа што предаскока, значи, детето наше, базенот беше фул, значи имаше секаква нација, сега не само роми, македонци, албанци, турци, сите. Другите преда скока, значи нашето дете, скокали и други. Меѓутоа, на нив никаква реакција немаше и не им забрануваше да не скокат, она им, значи тоа морам да кажам дека сме на 100% дискриминација кон ромите. Посебно се работи за нашата нација. Тоа кога ќе се заврши, не знам, затоа што треба да се стаи еднаш крај за дискриминацијата. Што се случи потоа? Откако скокна детето? Па, кога го извади детето од базенот и му вика, немој да скокаш. И детето му вика, во ред, вика, не скокав само јас, скокат и другите. Почна да го фати за лице и му прави со руки, немој ти мене да ми кажеш, ја на кого треба да кажам да не скокат, ти немој да скокаш. Почна да го удира по лице. Тука настана моце гужба, таткото нормално реагирало, па после дојде газдата Аце и ја спречивме таа гужба. Дојде до неразбирање што се вика и ја постранивме гужбата и дојде Аце кај нас, фино, културно, лепо, ни направи таму што се вика сајгија и ни кажа со добри муабети дека он е газда, дека нема да се случи, нема да се повтори тоа, не сме, вика, спасител да го удри по лице, затоа што он е спасител и треба да спаси, за не дај Боже некој да се дави у базен и он да го спаси, што се вика, на тоа лице од базенот. Меѓутоа, после саат време, околу 18:30-19 часот, ако не се лажам тоа време, веќе базенот беше затворен. Затоа што до 19 саатот работи, повеќе не. Дотидовме сите да се облечеме во соблекувални, веќе кога внукот искочил од соблекувално директно едно лице од таму, дотрчал и со шишево глава. Дотрчав ја, дојда една толпа луѓе од таму, па може беа околу 20-30 луѓе, не сме ги броили, не знам колку беа, значи беа премногу, премногу беа. Цивили беа. Цивили, значи немаше, значи не беа у базенот. У базенот не беа. Немаше никој. Значи сите си отидо. Требаше ние да си одиме и оние влегуваат од таму цивили облечени, значи у облека, да речеме, фармерки, шорци, не знам, све облечени, значи не беа у базенот над. Тоа е, значи, пуштање од надвор директно у нас. Во моментот додека траеше тепачката, што правеше обезбедувањето на базенот? Обезбедувањето во тој момент не реагирало воопшто. Потоа, кога дојде обезбедувањето, не нападна и нас. Ја бев удрен. Удрен бев. Значи имам лузна у позади, да, на рамото имам. Не удреа колку што може, а сите. Сите не удреа. Кои се тие сите? Па и цивилите, и од СГС, СГС обезбедувањето таму имаше и спасителите, па не знам, коновари таму, значи тотал целата компанија што е на Снупи, беа, значи, спремни, што се вика, да не тепат, да не удират. Како тоа? Кој ги отвори вратите? Како тоа може да влезе? Значи, тоа тука пред да влезеш у базен, значи има тука едно лице што работи. Значи пред да влезеш у базен, најнормално треба да се извадиш влезница. Се он тука, значи тоа е дали нивни, тоа е све, значи договорено 100%, таа работа е договорена.
За да влезат натре, немало ни влезница, а ние си имаме доказ дека ние си имаме влезница, значи пред да влезеш нормално треба да има влезница. Тие значи влегол натре со пуштање, со дозвола значи од газдата, од СГС обезбедување, значи што влегол натре значи тие таа толпа, немало никаква спречка за да се стопира кајот да што бара тука. Значи со намера директно да тепачка, насилство. Потоа што за случај? Бевте ли во полиција? Дојде ли полиција? Полицијата интервенирала може би после 20 минути. 15-20 минути имаше тепачку натре, додека не бевме, како што гледате, исечени, скршени од кјотек. Ние сме нападнати, а нападачите ги остава. Нападнатите ги приведува. Да. Не приведува, тоа е полицијата кога дојде, значи... Полицијата кога дојде на самото место која стигна, не дојде, значи она што се вика како полицаец. Коректно. Да, коректно, да не заштити, ни дојде, значи тоа некако со сила, доста извади пендрак, трне се на страна, ние револтирани, не сме очекувале, таква реакција од полицијата. Ние баравме цело време, дајте викам хитна помош, дајте таму брза помош. Детето е викам удрен значи во глава, дајте викам крвари све. Сега почнале во тој момент да барат, а цели 15 минути значи како што било удрено, немаше ни брза помош, немаше ни полиција, немаше ништо. И кога дојде полицијата, уште на некоректен начин како со сила застанете, тренете се на страната и тоа дури со пендраци, со тоа ме приведува. Лисици да ми става. Останатите тие што ве тепаа, дали на нив им ставија лисици, дали не, ги никој не беа бегале. Значи ние сме нападнати и нас не приведува. Нас не приведува. Што не збегале? Нападачите ги оставија од некој лево, некој десно ги тоа. И ја ова сакам да го прашам тој полицајецот што не приведе. И кај е тој човек? Значи пишува и на македонските портали, значи на вебсајтот. Значи, удрен е внукот и од непознато лице. Како може од непознато лице? Тоа не е точно. Како може од непознато лице? Значи, да го најдат тој еден од спасителите, што ги донесат тие од надвор. Готово. Ја тоа сакам. Да се најде правдината. Тако, нешто не постои во нашите. Значи, ова не е, ова е удрен од секурит, така што децата не знаят луѓето. Во моментот, они биле збунети и не знаят како да се обратат во моментот во станицава. Затоа да гледате како се мава и СГС, тука значи бил присутен. Значи бил присутен мешани газата на базентот. Значи ги наместиле, им кажа газата јадете, пиете, оживајте, нема да имате проблем. Па после извесно време кога си отишле сите веќе од базентот, луѓето овие останале само они сами тука да се спремат да се облечат, да си одат и толпа народ преку 20-30 луѓе. Тоа беше цивил, фармерка, мајчка. Отварат врати, влегуват и влегуват натре со шипки, со палки, со пендраци, кој како може да најде удрил. Чак што више мора да ви кажам, време, имаше таму потресени деца, малолетни деца, таму околу 6 години, имаше нели 7 години, 9 години деца. Значи, овие луѓе отишле таму во базен да уживат, а не да се тепат. Значи, деца, луѓето отишле фамилиарно со мали деца отиде таму да ужива. И кој иде таму, значи, од 4-5 илјади денара цек, значи, му прават на газата од базентот. Затоа, апел. И газата сакам да одговара за ова, за случајот што се дешавал со ромскиот народ во неговиот базен. Очекувам правда. Доколку нема правда, ќе има на друг начин правда, ќе ја побараме. Апел до институциите на Република Македонија и до јавно обвинителство до Велес. Ќе ви се замолам да бидете коректни, да играте улогата со ромскиот народ, немојте да имаме пак дискриминација, не сакам тоа апсолутно, не дај обзир. Овие деца, значи, биле коректни таму, отишле како луѓе, отишле здрави живи. Значи, ја само апелирам до јавноста, апелирам и до власта. Значи, и ромите имат право, и ромите знаат како треба се дружат, и ромите се една нација што се
доста културни и секогаш бевме най-мирен народ.